Поштовани гледачи, добро дојдовте во вториот дневник на телеканал А1. Еве како изгледа насловната страница денес. Гевгеличани најзаинтересирани за самовработување со неповратни средства. Во агенцијата регистрирани 600 невработени лица. Струмица и Електросталь договараат пласман на земјоделски производи. Руска делегација гостин во збратимената Струмица. Театарската екипа на Домот на културата во Валандово утре вечер со нова представа. Текст на руска авторка за прв пат пред валандовчани. Ова е време кога целиот свет се трансформира. Европа и Азија никогаш не биле подобро инфраструктурно, економски, енергетски поврзани, но истовремено Европа и Азија никогаш не биле толку културно и цивилизацијски отуѓени со пораст на ксенофобијата и стравот од различноста. Ова го порача македонскиот претседател Ѓорѓе Иванов на свеченото отварање на јубилејниот 20 Евроазиски економски форум што денеска и утре се одржува во Истанбул. Ова е седмо учество на Иванов на Евроазискиот економски форум што од 1998 година се организира секоја година. Годинава е најавено присуство на актуелни и поранешни државници, претседатели, премиери, министри, истакнати личности од општествениот и политичкиот живот, невладиниот сектор и бизнес заедницата од 40 држави. Во овој контекст на свеченото отворање на форумот, претседателот Иванов, како што соопшти неговиот кабинет, порача дека Европа останува да биде суперсила на животниот стил. И иако оваа суперсила сега е во криза, не сме да се заборави дека кризата е и можност за нови решенија, истакна Иванов во обраќањето. Претседателот утре ќе се обрати на претседателската сесија на форумот. Организатор на Евроазискиот економски форум е Мармара фондацијата, група за економски и општествени истражувања, која има за цел унапредување на односите меѓу Европската унија и земјите од Централна Азија и Блискиот Исток. Фондацијата активно е вклучена во јакнење на економските врски, подобрување на регионалната соработка со цел да помогне во максимизирање на можностите што ги создава процесот на либерализација и минимизирање на негативните ефекти. Повлекување на платформата зошто е изборна измама и забелешки во однос на водењето на расправата и став дека не се почитува деловникот беа дискусиите во претпладневниот дел од денешното 8-о продолжение на конститутивната седница на Собранието. Пратениците од ВМРО ДПМН побараа СДСМ да се откаже од платформата од Тирана, зашто таа ќе треба да биде основа на идната влада врз која сметаат тие ќе се случи редефинирање на државата. Џеват Адеми од ДУИ рече дека се случило унифицирање на ставовите на албанските парламентарни субјекти сублимирани во декларација на албанските политички партии и, како што рече, сосема е разбирливо што таа унификација ќе вознемири многу луѓе. Побара од колегите да не се занимаваат со пратениците албанци и, како што рече, да не ги инволвираат во овој јавен циркус. Антонио Милошовски од ВМРО ДПМН рече дека никој не го оспорува тоа што албанците постигнале согласно за одредени политички барања. Тоа што е спорно овде е зошто еден претседател на политичка партија кој ги изгуби изборите, после избори ги прифатил тие барања со цел да дојде до власт, додаде Милошовски. Крсто Муковски од ВМРО ДПМН побара од Заев да ја извади платформата пред граѓаните на верификација. Неговиот сопартија Цилија Димовски рече дека формирањето на комисијата е суштински значајно и од неа зависи дали ќе се верификува, како што рече, постизборен политички договор кој е се уште непознат за јавноста. Зекирија Ибраими од БЕСА рече дека нема да може да се оформи ниту една влада која ја посакува БЕСА, а не ја прифаќа официјализацијата на албанскиот јазик. Александар Кирацовски од СДСМ рече дека тавтологија од лаги и манипулации е она што деновиве се случува во Собранието и одговорноста за тоа тоја побара кај претседавачот Трајко Велјановски, зашто според него не го почитувал деловникот. Велјановски им одговори дека строго работи по деловникот и дека не може да им го ускрати правото на говорниците за реплики, освен ако тие доброволно не се откажат. Најголемиот проблем со тиранската платформа е тоа што е направена во друга држава, вели министерот за надворешни работи Никола Поповски. Според него загрижувачки е тоа што премиер на соседна земја се меша во внатрешните работи на Македонија и со негово посредство се поставуваат услови за формирање нова влада.
Јас можам да ви кажам дека најпроблематичниот аспект во целата таа констелација е веројатно што беше обзнанета таа платформа во Тирана, на начин на кој што беше обзнанета, и пораката која беше упатена беше сериозно загрижувачка од аспект на тоа зошто премиер на соседна држава би бил дел од еден проект кој би станал потоа услов за формирање на влада во соседна држава. И мислам дека тоа е еден пристап кој не би требало да го охрабриме било каде во балкански контекст, не само во еден контекст, бидејќи доколку ме прашате и претседателот Иванов да има состанок со политички представници од политички партии на условно речено македонци во соседството или во други држави, доколку тие потоа постанат услов за составување на влада во соседна држава, мислам дека би содржало сериозна доза на проблематичност. Веројатно делот на што сакаме да постигнеме е прашање на политички договор или дебата или диалог во рамки на една држава. Во моментот во кој добива една екстериторијалност, мислам дека тука почнува да извираат повеќе проблеми базирани на искуството во балкански рамки. И синоќа се одржаа протести на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Закажани се и за попладнева. Во продолжение да ги слушнеме пораките кои ги упатија граѓаните на Струмица и на Радовиш. Арам да ви се сите награди, признанија, дипломи, научни звања, лични самопромовирања за експерти за се и се што, и членство во МАНУ, зошто во ова предмрежие, кое се надвило на нашата татковина, наместо да го дигнете својот глас против постапките на непризнавање на нашата единствена Македонија, самостојна, унитарна држава, на македонците и сите делови од народи во неа, и да се ставите на страната на народот кој е против промена на името Македонија, против погребување на македонскиот јазик, против поделба на македонската територија создавајќи кантони. Предавството започна пред изборите, кога на предавникот Заев и неговите пајтоши отидоа против диаспората и не дадоа диаспората да гласа во сопствената држава. А дали знаете што значи да немаш диаспора? Што немаш диаспора, немаш ни држава? Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија повторно ги повикува граѓаните да излезат на улиците и јасно и гласно да повторат дека не се за во национална држава, туку за мултиетничко општество во кој ќе владее почита и толеранцијата. Нашата порека е јасна, нема да дозволиме во Македонија да завладеат сопките на разделување кои некои центри попомогнати од домашни одработувачи сакаат да ги наметнат со цел центри да воспостават контрава во нашата земја и да реализираат своји интереси и агенди. Татковината се брани со бранење на мајчиниот јазик, на знамето, на унитарноста, на традицијата, на хуманата, на уставот и на се она што значи национален идентитет. Народот е тој кој ја брани татковината. Ние сме тие што треба да ја одбраниме ова вечна земја. Драги браки и сестри, дали иднината на земјата треба да биде предмет на распродажба и партиски договори, предмет на срамни платформи или декларации кои со дрскост бара дури да биде и уставни. Во некои земји народот воопшто не размислува да го спомнува уставот како највисок правен акт. За жал, кај нас тоа не важи.
Струмица и забратимени од градот од Руската Федерација Електросталь договараат пласман на земјоделските производи од регионот. Ова го истакна заменик градоначалникот на Електросталь Димитри Гусев, кој денеска заедно со делегација на општината и представници на Руската амбасада ја посетија општина Струмица. На наше големо задоволство, денеска повторно сме домаќини на делегација од градот Електросталь, Московска област од Руската Федерација, предводена од заменик градоначалникот Дмитрий Гусев. Секако домаќини сме и на представници на амбасадата на Руската Федерација во Република Македонија. Денешната средба е всушност резултат на нешто кое што во 2013 година, месец декември, го подпишаа тогашните градоначалници господинот Заев и господинот Суханов, а станува збор за спогодба за збратимување и пријателство помеѓу Електросталь и општина Струмица. Јас искрено верувам дека оваа спогодба која што тогаш е подпишана се заснова на принципите на добро пријателство, на меѓусебно разбирање, а секако има за цел и продлабочување на соработката во делот на економијата, културата, науката, образованието и во некои други области. Искрено верувам дека од ова средба деновиве која што ќе имаме со гостите од Електросталь ќе произлезат конкретни активности кои што ќе бидат во функција на подобрување на условите за живот за граѓаните на Струмица и за граѓаните на Електросталь. Она што сакам на крај да го кажам е дека добрите примери кои даваат позитивен бенефит за граѓаните на општина Струмица заслужуваат да имаат континуитет, да бидат продлабочувани и негувани. Чест и удоволствие снова оказаться на Чест ни е да бидеме примени на гостепримлива македонска земја во вашата општина. Целта на нашата посета е да се даде дополнителен поттик за развој на билатералните односи меѓу двата збратимени града и секако да ја наполниме соработката меѓу Електросталь и Струмица со нови проекти и со нови тип форми на соработка. Денес се договориме за унапредување на таа соработка во неколку сфери. Пред се станува збор за за испорака на земјоделски производи и соработка во сферата на земјоделството. Во тој дел потполно ја добив поддршката од градоначалникот и женовите на општината Струмица и се надевам дека 2018 година која ќе биде јубилејна година за градот Електросталь, ние ќе ја дочекаме со реални проекти во таа сфера, за да можеме да им обезбедиме на граѓаните на двата града по-добро да се запознаат за животот на двата града и за луѓето кои што живеат во тие градови. Ви благодарам многу. За 3 месеци извозот од зоните достигна половина милиарда евра. Во март бил рекорден месец со извоз од 180 милиони евра. Растот во однос на лани изнесува 13%, вели директорот на зоните. Иако понатаму продолжи во овие рамки, до крајот на годината само од зоните извозот ќе изнесува околу 2 милиарди евра или 300 милиони повеќе од лани. Зголемување на побарувачката на европскиот пазар и зголемен пласман од овие компании, но истовремено некои од овие компании успеваат да донесат поголем дел од своето европско производство во македонските фабрики заради нивната поголема ефикасност, продуктивност или конкурентност. Ние капитално интензивни компании, каде што има голем удел на автоматизација, голем удел на производство кое е машинско или со помош на роботика, тоа значи дека таа вредност, додана вредност која се креира во Македонија, не само што контрибуира кон зголемена покриеност на увозот со извоз, туку и на зголемена додадена вредност и зголемена контрибуција кон бруто домашниот производ кај нас. Токму иновациите и технолошкиот развој се целите на Фондот за иновации. Само една компанија од Југоистокот досега добила грант од тамовелата дека до 3 мај се огласите за грантирање со 30 и 100.000 евра за иновативни решенија. Целиот разговор со директорката Јасмина Поповска, гостин во емисијата Отворено студио, гледајте ја веднаш по завршувањето на овој дневник. Ние сме многу присутни во сите градови што се поголеми во Македонија. Доаѓаме и во Струмица и во Штип, имавме неколку презентации при Лебитола, меѓутоа
Некогаш им треба повеќе време на компаниите да се подготват. Добиваме апликации од овие региони, меѓутоа надвор од Скопскиот, меѓутоа на крај најголемиот број на апликации доаѓаат од Скопскиот регион и со самото тоа веројатноста да добијат финансирање поголема таму. До сега има неколку компании што се надвор од Скопје, тоа посебно не радува. Затоа што сме свесни дека и во Струмица има доста иновативни IT компании кои што можеби не дошле да аплицираат до фондот и еве ги поканувам во оваа прилика да искористат можноста што стои на располагање. Свесни сме дека има потенцијал посебно кај IT компаниите кога станува збор, бидејќи може да работат оддалеку, не мора да се во поголеми градови сместени, може да ги продаваат полесно продуктите надвор од Македонија затоа што немаат оние комплицирани извозни процедури и слично, и некако самиот развој на интернет технологиите им го возможува сето тоа. Поприлично динамичен сектор и морам да признам дека најголем дел од проектите кои што не се доставуваат се поврзани со развој на некакво IT решение кое што е иновативно. Гевгеличани најзаинтересирани за самовработување со грантирање во оваа општина има и околу 600 невработени лица. Општина Гевгелија котира на највисокото место меѓу општините во Република Македонија со најниска стапка на невработеност. Според последните податоци на Агенцијата за вработување во Гевгелија има само 600 невработени лица, од кои 490 во градот, а 110 лица се од сите населени места. Во тек е реализација на активните мерки од оперативниот план на владата на Република Македонија за 2017 година, од кој најголем интерес во општина Гевгелија и одзив има за мерката самовработување со неповратни средства грант, односно можност луѓето да се стекнат со опрема и репроматеријали во противредност од 4000 евра за основање на сопствен бизнис. Неотворените огласи во првото тромесечие годинава. Голем број на апликанти има за мерката самовработување, бидејќи Агенцијата за вработување ја зголеми висината на неповратните средства од 3000 на 4000 евра. Проектот Македонија вработува 2 досега се покажа како еден од најуспешните проекти во процесот на отварање на нови работни места, чии поволности беа искористени од 10.140 компании. Преку проектот се зголеми вработеноста, а се овозможи уште една голема соработка со бизнис секторот, а тоа се потврдува секојдневно широм градовите во југоисточниот регион. Топло-ладно, вакво е времето од деновиве, што велат лекарите за променливите температури и нивното влијание врз здравјето. Значи, сведоци сме на вистина на променливите температури овој период од годината, варираат. Значи, тие пред се одразуваат првенствено као ние хронични болни и млади деца. Карактеристични за овој период од годината се настинките, симптоми кои што се пропратени кога се настинките во прашање се, значи, она течење на носот, оној водениста секрет, болки во грлото, гребење во грлото, на моменти може да се појави она покачена температура која што не поминува повеќе од 38 степени, омалаксано, значи се дава една општа слика што вика дека луѓето не се чувствуваат добро и не се осеќаат здраво. Па видете, првенствено тоа може да предизвикаат кај што ги спомнав како најризична група со оние хронични болни и децата. Прво, значи, ако настинката трае повеќе од 3-4 дена, потоа преминува во грип, дадени бактериски инфекции можат да се јават. Меѓутоа, тие се компликации што се јавуваат после 5 до 7 дена од кога трае оној период за кој што трае самата настинка. Затоа ние нашите препораки се да си ја земат нивната редовна препишана терапија, ако приметат нешто што не е вообичаено за нивното здравје, да се обратат во првата здравствена установа и да си побарат совет од медицинско лице. Па првенствено се однесува на мирување, седење во домашни услови, земање повеќе храна богата на витамини, течности, минерали. Може да помогнат онаа симптоматска терапија што викаме ние при течење на нос, да се стават капки во носот, повеќе витамин С, значи да се избегнуваат простори кај што присуствуваат поголем број на луѓе, значи се она што може да допринесе тие симптоми да краат што пократко и да се надмине самата таа состојба. Продолжуваат активностите и бенефициите за пензионерите. Почнувајќи од денес, пензионерите од Радовиш и Конче кои се пријавиле за користење бајански одмор и рекреација ќе бидат известени дали им е одобрено барањето. Сдруженијето традиционално ќе додели и пакет со помош за болни и неподвижни пензионери во чест на претстојниот празник Великден.
Сдруженијето на пензионери од Радовиш и Конче продолжува со многобројните активности, како што истакна Јордан Костадинов, председател на Сдруженијето на пензионери од Радовиш и Конче. Од денес сите пензионери кои се пријавиле за организиран одмор и рекреација во некоја од бањите во земјава по нивен избор, ќе бидат известени дали им е одобрено аплицирањето. На пензионерите им се нуди партиципација од 4100 денари, која според Костадинов не е многу, но е доволно за да ги поттикне пензионерите да ги искористат овие бенефиции. За сите пензионери кои сакат да одат на организиран одмор и рекреација, така наречено бањска климатска рекреација, да се пријават и веќе се пријавени, и сите пензионери кои примаат нега од друго лице, исто така се пријавија со решение, со документи, за да можат да конкурират за оние бенефиции кои ги нуди пензионерската организација да се ги обезбедат. Дел од активностите на ова здружение е и традиционалното доделување на пакети со помош за предстојните великденски празници за сите оние пензионери кои се болни и неподвижни и кои не можат да ги користат услугите за бањски одмор и рекреација. Според Костадинов, годинава пакетите ќе се доделат на 12 април во сите населени места, а за пензионерите од Радовиш, нивните најблиски ќе можат да ги подигнат од просториите на здруженијето. Оние кои не можат да одат никаде, кои се врзани за кревет, на кои им треба нега, помош од друго лице, тие се пријавија, па истите ќе бидат посетени, ќе им бидат поделени пакети по повод весиот празник Великден. Оваа година тоа ќе го направиме на 12 во среда, па добро би било и тогаш да го регистрираме овој начин. Тоа го прават одборите на ограновците, предводени од председателите, и активот на жени. Заедно организираме да тој ден се донесат пакетите и се разнесат по сите населени места, овие од град да дојдат негде на 12 во 10, тоа е во среда, оваа среда сега што иде, во 10 часот да бидат пред пензионерскиот дом. Костадинов истакна дека активностите на здруженијето ќе продолжат и понатаму и дека користењето на овие услуги се од голема корист за пензионерите. Театарската екипа на Домот на културата во Валандово 25 мај утре вечер ја промовира својата нова представа, работена по текст на позната руска авторка која за прв пат се представува пред домашната публика. Домот на културата 25 мај во Валандово утре вечер ќе ја промовира својата најнова театарска представа Дома по текст на Људмила Разумовскаја, која се подготвуваше под раководство на режисерот и актерот Сурумичкиот театар Кире Ѓоргиев. Се работи за познатиот текст на руската авторка кој обработува сурова, но вистинита приказна за судбината на група млади луѓе кои среде општествените и социјалните превирања во Русија остануваат без своите родители и без своите домови. Овој културен дом изгради свој театарски профил. Пета година наред веќе работи на театарски проекти и за убаво публиката од Валандово па и пошироко го прифатија тој театарски чин и градење на представи. Интересно е што комплетната екипа го понесе товарот на текстината на авторката на текстот и со наметнување на мој еден режисерски така многу сериозен ракурс. Јас посакувам публиката во четврток да ја вовлечеме во нашиот свет на младоста, во нашиот свет на театарот. Подготовката на драмата траела околу 2 месеци, а ќе ја одигра младата екипа составена од ученици и млади ентузијасти од Валандово. Јадрото на театарската екипа која ги гради проекциите е автохтона и е пред се од Валандовскиот регион, односно ученици и млади кои имаат желба за градењето на театарот. Тука да не забравиме продефилира и еден убав скор од студенти од Академијата од Бугарија. И се надевам дека како и досега ќе бидеме во позитивен смисол изненадување за публиката и се надевам на доста гостување со овој проект, затоа што во градбата на проектот внесов многу иновативни елементи од театарската фела кои ќе бидат предизвик да се оценуваат и пред еминентни
проминентни жирија. До сега на сцената на Домот на културата се поставени стаклена менажерија на Тенеси Вилијамс, која се закити со 3 награди и една пофалница на последниот Добс фестивал во Јагодина, Република Србија. Потоа машка смрт на Алдо Николај, како и малограѓанска свадба на Бертолд Брехт. За досегашната работа театарската екипа има поддршка од Министерството за култура и од Домот на културата во Валандово. Во продолжение на дневникот да ги погледнеме информациите од светот. Високата представничка на Европската унија за надворешна политика и безбедност Федерика Могерини апелираше денеска на меѓународната заедница итно да поттикне одржување мировни преговори за Сирија по наводниот напад со хемиско оружје во сириската провинција Идлиб. Мора итно да поттикнеме одржување политички разговори во Женева. Мора да ја обединиме меѓународната заедница за тие преговори, истакна Могерини пред конференцијата за Сирија која се одржува во Брисел. Бројот на жртвите во нападот во Сирија, за кој се претпоставува дека извршен со хемиско оружје, се зголеми на 72 лица, а меѓу нив има и 20 деца, соопшти Сирискиот центар за мониторинг на човековите права со седиште во Лондон. САД, Велика Британија и Франција синоќа пак презентираа драфт резолуција во Обединетите нации со кој се осудува нападот со хемиско оружје во Сирија и бараат итна и брза истрага. Ке бидат потребни меѓу 40 и 50 години за прочистување на мините, рачно изработени експлозивни натправи и друго неексплодирано оружје во Ирак и во Сирија, изјави директорот на службата за деминирање при Обединетите нации Агнес Маркју. На конференцијата која се одржа вчера во седиштето на Обединетите нации во Њујорк, Маркју изјави дека УНМАС смета дека помеѓу 170 милиони и 180 милиони долари годишно се потребни за прочистување од мини и други неексплодирани направи на териториите кои биле под контрола на Исламска држава во Ирак. Според неа, само за деминирање на Мосул ќе бидат потребни 50 милиони долари годишно. Кинеските власти откриваат историски планови за изградба на нов град во специјалната економска зона наречена Сионган, ново подрачје што треба да биде на површина 3 пати поголема отколку најголемиот град во САД, Њујорк. Властите кои го рекламираат проектот ги поттикнуваат луѓето да купат недвижност засега на пуста земја. Централниот комитет на Комунистичката партија на Кина и Државниот совет во заедничка изјава го опишуваат градот кој некнува на 100 километри југозападно од Пекинг како клучен дел од стратегијата за новиот милениум. Новиот град се очекува да го намали притисокот што се однесува на автомобили и луѓе со кои е преоптоварен Пекинг, во кој живеат близу 22 милиони луѓе. Сионган ќе биде решение за кинескиот раст. Тоа нема да биде само реплика на историскиот успех на Кина, туку ќе биде нова приказна за иднината на новиот град, наведуваат кинеските медиуми. По објавата на властите, цените на недвижностите се зголемија речиси двојно за еден ден. Интересот беше голем, што во понеделникот владата прогласи привремена забрана за купување недвижност. Москва смета дека иницијативата за формирање вооружени сили на Косово е неодговорна од аспект на безбедноста во регионот и спротивна на постоечките договори, како и на резолуцијата 1244, изјави портпаролката на Министерството за надворешни работи на Русија Марија Захарова. Се осврнавме на зборовите на американскиот амбасадор во Приштина Грег Далави за поддршката на Вашингтон на иницијативата за формирање вооружени сили на самопрогласената Република Косово, со услов тоа дека ќе се случи преку усвојување амандман на Косовскиот устав. Идејата за трансформација на безбедносните сили на Косово во полноправни вооружени сили властите во Приштина е туркаат со години. Се прават обиди тоа да се стори под псевдоправен контекст, се наведува во коментарот на Захарова, кој денеска го пренесува Спутник. Таа нагласи дека според Москва тоа прашање има сосема поинаква смисла. Клучно е тоа што овие акции сами по себе се кршење на меѓународното право, бидејќи се спротивни на резолуциите. Поштовани гледачи, тука е крајот на вториот дневник на телеканал А1. Третиот е во 20 часот. До тогаш останете на нашата програма. Веднаш после дневникот следува емисијата Отворено студио со првиот човек на Фондот за иновации и технолошки развој. Пријатно!